Јас мислам дека после овој втор круг од локалните избори можеби ќе придонесе поголеми промени во парламентот. Мислите на распоредот на тоа кој е во власт, кој е во опозиција или? Доколку се случи, сега, јас не знам дали дуелот меѓу ДУИ и Алијансата може на некаков начин да се одрази на односите внатре во коалицијата, но мислам дека сѐ е поврзано како системот сврзани садови. Мислам дека после овој изборен резултат на ВМРО, некои членови на парламентот од помалите етнички заедници, за кои подолг период се шушкаше дека можеби ќе ја сменат страната, еве вака грубо кажано, и можеби некои други да станат дел од владеачкото мнозинство, така да повеќе верувам дека дури и да се случи некаква кавга на релација Алијансата ДУИ, тоа нема да се одрази на ова, бидејќи можно е на друг начин да се прошири парламентарното владеачкото мнозинство во парламент.